Традиционално веќе шест години по ред, Ротари клубот Кочани Виница организира хуманитарна Оризова вечер. Нашиот регион е познат по производството на ориз, или народски познат како нашето бело злато. Поради таа причина, секоја година преку организација на Оризова вечер, Ротари клубот Кочани Виница го одбележува периодот на жетва на оризот и организира донаторски настан. Оваа година, поради ситуацијата со COVID-19, немаа можност настанот да го одбележат во живо, па затоа одлучија во име на традицијата и во име на продолжување на континуитетот на клубски активности, настанот да го организираат онлајн. Ги поканивме сите клубови од нашата земја, сите братски клубови од регионот и пошироко, да ни се придружат на овој хуманитарен и добротворен настан, да се поддржиме и да помогнеме на оние на кои им е најпотребно. Средствата кои успеавме да ги собереме и кои ќе ги собереме, ќе бидат насочени кон социјално загрозените семејства за новогодишните и божикни празници. Секој заслужува да биде среќен и да почувствува топлина во својот дом во периодот кој за тие семејства е многу тежок. Среќни сме што ќе успееме да допреме до тие луѓе, да им влееме надеж дека има некој во општеството кој мисли на нив и најважно од сè, да влијаеме во средината за подигнување на свеста и кај другите општествени субјекти да го следат нашиот пример и да го сторат истото. Имавме посетеност од преку 80 ротаријанци учесници на настанот, од три дистрикти и шест братски клубови од Србија, Бугарија и Словенија и од преку 10 клубови од нашата земја. Актуелни и паст гувернери, паст координатори на нашиот Сојузен Ротари клуб на Македонија и наши почитувани членови. Во духот на традицијата споена со сегашноста и нашето живеење, ротаријанците подготвија и три рецепти со специјалитети и на тој начин ја направија вечерта вкусна и интересна. Тие ќе продолжат со ваквите хуманитарни настани и во иднина, со цел да помагаат на сите на кои им е потребна помош.